Од до. Прва, втора, трета, одби се сега на ре. Прва, втора, трета, да, добро, добро. Дали ова ре е подолго од другите ре? Дали се сите стакато или ре е долго? Или се сите стакато? Стакато. Сите се стакато. Значи, последната нота треба иста да биде како другите три. Ајде од ре. Со десна? Со десна. Значи, ре, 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 и фа, и ми, и ре, и до, втора, трета, чета, прва, втора, трета, за истото ре, и фа, и ми, слободно зглобче, кратко, и до, втора, трета, за обратно во десната рака, прва, втора, трета, со стакато во лева, кратко до, и си, браво, ла, и си, и сите кратко, да, повнатре. Та, чета, прва, втора, трета, чета, кратко се пам, и пам, и пам, си, и до, втора, чета, така. Ова е запознавање со стакато. Стакато, какво начин на свирење, долго или кратко? Кратко. Кратко. И со што тука ни го поврзува нас на сликата ова вежба стакато? Со која птица, дали знаеш? Што еден има долга уста и вака се мава во дрвото. Така, клукајдрвец, значи се вика и клука. Значи тоа прави клук, клук, клук во дрвото, така? И со тој начин, значи како тоа што чукнува во дрвото и се враќа назад, е истото нашето стакато. Го одиме до дирката, се одбиваме и не враќа дирката назад. Како што тој истото го прави, затоа ова вежба ни ја поврзува стакато, се вика кога над и под нотите има точки, свири ги тогаш испрекинато, пред да им е времето поминато. Чук, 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 клукајдрвец чука, бара храна тука. Да? Добро. Ќе поминиме уште еднаш? Овие дека многу чукат да барат мрави. Мрави барат тие? Да. Дрвјата. Или црвчиња. Црвчиња, да. Така, затоа тие така и затоа и ова ни поврзува, за да можеме полесно ние да го разбереме стакатото како да го свириме со раката. И си може да, ако е дебело дрвото, ќе се направи куќерка. Куќерка? Да. Добро, Злата.